она кажа денеска во демантот кој што демантира дека немало таков процес, дека не биле 2252, биле 1059. Е, сега, така, значи, признава дека де факто постои илјадници. Како ги утврдивте? Значи, состојбата беше утврдена во моментот кога се разменија податоците за прв пат по електронски пат со Министерството за внатрешни работи. Но тој закон е многу порано склучен, но досега договорот, да, договорот е склучен 20 јануари. За електронско вкрстување на базите на неколку институции. На неколку, не, ова е конкретно само со МВР. Директен со МВР склучен тој договор и од 20 јануари се до 5.3., зборам, 5 март, никој не извршил? Никој не извршил размена на податоците, зборам, во тој временски период. Се случи тоа и добро што се случи, еве, така, видовме дека има одредена состојба која што е незаконска, се одвивала незаконски во тој дел и поради таа причина влеговме во процес на, така, да видиме каде е проблемот. Ги пративме инспекциските служби, тие се на терен, значи се постапуваат согласно своите надлежности, да утврдиме, да видиме каде системски е направен, зборам, пропустот, да со месеци наназад, па и година ќе кажам, одредени лица, граѓани на Македонија, примале гарантирана минимална помош и социјална пензија неосновано.